Отиња конечно заличува на река, а коритото за украс на центарот на градот. На потегот долг неколку километри, од две страни заеднички работеа општината и ИСАР. Веќе ние се спојуваме со делот кој што го работеше општината и делот што го работи јавното претпријатие и веќе се дооформи целата река и си доби својот изглед кој што треба да го има. Иако екипите работат независно едни од други, крајниот производ ќе биде речиси идентичен. Во горниот дел на течењето на река Отиња, односно Минор корито е пошироко, предвидејќи на тој начин направен проектот, бидејќи водите овде се поголеми. Она што во Отиња се случува не останува незабележано од граѓаните. Тоа е нешто најдобро што може да биде. Подобро не има, не е било до сега никош. Да се промени Штип, иначе Отиња беше за никаде. Сега е личи на град. На убавото не се вика лошо, добро е, супер. Ќе заличи центарот, град убаво. Сега му е добро, замислата му е добра. Ќе му се даде пат на водата дека да оде, нема да се шири, да прави зијан. Коритото на Отиња е со должина од 2 километри. Плановите на општината се потегот од Исар до Новиот мост да биде завршен до јуни. По овој период ќе се работи на завршниот дел кај Ново Село.